кратки најави за денешниот дневник. Преку новиот закон за енергетика, на граѓаните ќе им се намалат трошоците и ќе бидат заштитени од ценовни шокови на струјата, вели Ангјушев. Просветните инспектори кои беа вербално нападнати и избркани од Меѓународниот универзитет во Струга обвинуваат за незаконско работење. Охрид недоволно го презентира својот гастрономски идентитет пред туристите. ВМРО-ДПМН и раководството на јавното предпријатие Билјанини извори со меѓусебни обвинувања рускиот председател Владимир Путин одговараше на прашања од граѓаните во директна линија. Со најавените содржини започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме сончево време со максимални 28 степени Целзиусови. Попладне со услови за слаб дожд. Воздушниот притисок изнесуваше 1017 хектопаскали. Во петок на Пиринејскиот и Апенинскиот полуостров, како и во поголем дел од Западна и Централна Европа, нестабилно време со врнежи од дожд и грамотевици, а локални врнежи од дожд се очекуваат и во источноевропската низина. Во останатите предели ќе биде претежно сончево и топло. Во северните и централните предели на Балканот утре умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Во јужните и источните предели претежно сончево време со појава на локална облачност. Максималните температури од 30 до 36 степени. Во Македонија во петок ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со дополнителен пораст на температурите. Попладне појава на локална облачност која што во северозападните претежно планински предели ќе услови нестабилно време со локални врнежи од дожд. Минималните температури од 10 до 19 степени, додека пак максималните дневни од 25 до 37 степени. УВ индексот ќе има вредност 8. И во Охрид утре сончево и многу топло време. Попладне појава на локална облачност со услови за слаби врнежи од дожд. Утринската температура од 15 степени, додека пак дневната ќе достигне до 31 степен. Во сабота и недела предпладне во нашиот град ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност, а попладне нестабилно време со врнежи од дожд и посвежо со дневна температура до 28, односно до 25 степени Целзиусови. Во понеделник сончево и потопло време со максимални 29 степени. Викенд акција во Миса Маркети. Сончогледово масло Бимал 1 литар за само 49 денари. Секин панирани пилешки фритеси 600 грама 179 денари. Збрегов јогурт 2,8% млечни масти 1,75 литри 89 денари. Домати 1 килограм 35 денари. Краставици 1 килограм 24 денари. Сет банини 3 грицки 690 грама плюс подарок керамичка чинија за само 119 денари. Сајос фарба за коса 149 денари. Ариел течен детергент за алишта 2,6. Има едни очи многу добри, сон што барат, низ животен прах, галета жен развил крилја, мојта душа. Стотици деца живеат во институции чекајки семејство. Дали имате љубов за давање? Отворете ги срцето и вашиот дом за некој од нив. Станете згрижувач. Јавете се на 15133. На секое дете му треба семејство. Претворете го вашиот дом или градина во пријатно место за одмор и релаксација.
Проширете го вашиот угостителски објект со природен амбиент и модерен дизайн. Внесете функционалност и естетика во просторот со производите на Бели 2000. Фонтани, вистинско освежување за градини и паркови, шанкови и летни тераси за угостителски објекти. Пријатна сенка и заштитен простор на отворено, со елегантните и безвременски перголи на стрешници и веранди. Импресивни идеи, долгогодишно искуство. Висок квалитет на материјалите и изработката се наша гаранција. Бели 2000 Тетово. Хотел Престиж Струга, луксузен интериер во модерен стил. Ресторански сали со капацитет од 450 и до 600 гости, со атрактивен изглед за организирање фамилијарни свечености, прослави и забави. Цена на менија за свадби од 12 евра, со вклучен неограничен пијалок и гратис комплетно декорирање на сала. Хотел Престиж Струга, луксус што можете да си го дозволите. Ќе овако више не може. Лети вруче, зими и хладно. Очиво изолационе санкције. Стижемо. А очиво и упување. Докторе! Само Бекамент. Бекамент термоизолационни системи. Лети хладе, зими греју, штеде енергију. 10 година гаранција. Бекамент, доктори за зидове. Постојано ниски цени. Сет трајно млеко 4 по 1 литар 169 денари. Ледено кафе 250 милилитри 37 денари. Ножиња за бричење 3 плюс 1 гратис 159 денари. Скирол 299 денари. Тротинет 599 денари. Кам? Купувај мудро! Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Либерализацијата на пазарот со новиот закон за енергетика ќе им стави крај на монополите, а на граѓаните ќе им се намалат трошоците и ќе бидат заштитени од евентуални ценовни шокови кај електричната енергија. Ова денеска го истакна вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев на меѓународната конференција Македонски енергетски форум 2018-та, што денеска и утре ќе се одржува во Струга во организација на Владата на Република Македонија, АДЛМ, Амбасадата на САД и Институтот ЗИП. Растот на цената на нафтата на светските пазари може да предизвика ценовен шок во електричната енергија. Токму затоа новиот закон за либерализација на пазарот, чија примена започнува за 9 месеци, нуди решенија за амортизација на ценовните шокови и заштита на крајните потрошувачи, истакна вице-премиерот Кочо Ангјушев на денешниот форум за енергетика што се одржа во Струга. Законот за енергетика, до кој се имплементирани директивите на Европската унија, е на функција од вчера. Она што основно треба да реши законот, треба да ја реши можноста да секој кој што сака да биде учесник во енергетското живење во државата, да добие шанса тоа да го направи. Со други зборови, да она што порано била државна работа, да се произведува електрична енергија или да се снабдува со електрична енергија, тоа била само една компанија, денеска тоа треба да го сведеме да секоја куќа може да биде производител и потрошувач на електрична енергија. Она што порано било дека, да речеме, увозник на нафта може да биде една голема компанија во државата, денеска тоа можат да бидат повеќе компании кои што исполнуваат услови и кои што практично можат да го
обавуваат истиот дел од бизнисот, а тоа да направи конкурентност. Во наредниот период ЕЛЕМ планира изградба на нови ветерни електрани, како и одржување и модернизација на постоечките капацитети со цел стабилно електроснабдување, испорака и конкурентни цени. Со што е можно поголемо производство, стабилни производни капацитети, делот на увозот на електрична енергија сигурно ќе се намали. Ние како компанија кажавме дека ако се работи одговорно, честно и нормално, оптимално, ако се користат производните капацитети, може да се намали увозот и може да се зголеми производството. Во изминатиот период имавме продажба на вишоци на електрична енергија. До сега се продадени од прилика околу 170.000 мегават часови, што е приход за компанијата од 8,7 милиони евра. Либерализацијата на пазарот ќе придонесе за поголема конкурентност и редукција на монополот при производството на електрична енергија, истакна амбасадорот на САД Джес Бели. We also encourage the government of Macedonia to fully... Ја охрабруваме власта во Република Македонија во комплетното имплементирање на реформите во енергетскиот систем и директивите од новиот закон за енергетика во насока на комплетна либерализација на пазарот за енергетика. Сите напори се со цел да се гарантира стабилност во електроснабдувањето во земјата и регионот. Законот за енергетика се очекува да придонесе за намалување на цените на електричната енергија. Државниот завод за статистика денеска објави 0,1% раст на бруто домашниот производ наспроти проекциите на владата од 3,2%. Според вице-премиерот Ангјушев, падот се должи на стопирањето на поголемите градежни проекти, меѓу кои изградбата на автопатот Охрид-Кичево. Проблемите се надминати, изградбата продолжува, а со тоа се очекува да се оствари проектираниот раст на бруто домашниот производ. Имаме раст во земјоделието, имаме раст во производството, односно во индустријата, има раст, значи, во услужните дејности и во трговијата, единствен пат има во нискоградбата, чак што више и во градежните дејности во високоградбата има раст, меѓутоа нискоградбата има пат од прилика околу 35 до 40%, и тоа е она што бруто домашниот производ го влече надоле. Јас сум многу сигурен дека составањето на проектите во функција, а тие проекти во главно се големиот проект на Кичево Охрид Синохидро, практично со намалувањето на активноста на Синохидро, Трансмет и неколку градежни компании кои шо флегуат во пондерот за пресметка на бруто домашниот производ, го прават оваквиот резултат. Но сега проектите се одглавени, тие ќе почнат да се реализираат и јас сум и понатаму оптимист дека бруто домашниот производ до крајот на годината ќе биде во рамките на предвидениот. Амбасадорот Джес Бејли очекува Македонија и Грција да најдат заедничко решение за спорот со името. Во однос на спорот со името, како што знаете, веќе подолго време даваме поддршка на преговорите меѓу Република Македонија и Република Грција. Двете земји се наши пријатели и сметаме дека решавањето на овој долгогодишен проблем ќе донесе добро за двете земји, но и за стабилноста и просперитетот на целиот регион. Преговорите продолжуваат помеѓу двете земји со помош на Обединетите нации со оглед на специфичноста на преговорите и им оставаме меѓусебно да решат, но ние се надеваме дека конечно ќе се изнајде решение кое го очекуваат и граѓаните на двете земји. Двајца просветни инспектори биле вербално нападнати и спречени да извршат инспекциска контрола во Меѓународниот универзитет во Струга. Тие случајот го пријавиле во полиција и очекуваат да следи кривична пријава. Инспекторите сметаат дека не смее да се толерира вакво однесување и незаконското работење на овој приватен факултет. Инспектори на Државниот просветен инспекторат биле вербално нападнати и избркани од просториите на Меѓународниот универзитет во Струга. Со навреди и закани по живот, тие биле спречени во извршување на вонреден инспекциски надзор, кој, како што објаснуваат инспекторите, бил набарање на самиот универзитет. После инцидентот, тие се упатиле во полициска станица каде го пријавиле случајот. За случувањето вчера на Меѓународниот универзитет во Струга, ги повикуваме сите надлежни институции сериозно да пристапат и да го зачуваат уставниот поредок. Да не мисли никој со ваквото однесување дека може да не исплаши. Напротив, ваквото однесување не прави да бидеме уште појаки во спроведувањето на законот и инспекциските надзори.
Инспекторите при инспекција од Државниот просветен инспекторат уште во 2015 година согледале дека на Меѓународниот универзитет во Струга повеќе од 800 студенти се без нострифицирани документи. Инспекторите утврдиле дека покрај огромниот број студенти и актуелниот градоначалник на Струга Рамис Мерко има невалидна диплома. Ваквите напади најмногу дојдоа меѓу другото и тоа затоа што отворено веќе се провери и се констатира дека актуелниот градоначалник Рамис Мерко има докторски труд, докторска диплома добиена од Нови Пазар, кој што е неакредитирана, односно не нострифицирана, и си ја добива наставно научно звање, значи доцент, а згора на тоа и вореден професор. Просветните инспектори сметаат дека не смее да се толерира незаконското работење на овој приватен факултет. Од МВР пак информираат дека по целосно расчистување и документирање на овој случај ќе следи соодветен поднесок. Гастрономијата е еден од основните сегменти во туристичката понуда, кои за жал Охрид недоволно ги презентира како свој идентитет. Мора да се преземат вистински стратешки мерки со цел да се зајакне промоцијата на локалната храна и да се креираат автентични менија преку кои ќе се презентираат охридските производи и специјалитети, сметаат од Факултетот за туризам и угостителство. Охрид е задолжителна точка за посета на секој гостин во Македонија и како таква дестинација треба да биде најдобар репрезент во својата понуда и во поглед на гастрономијата. За жал тоа не се отсликува во локалните ресторани и угостителски објекти, сметаат од Slow Food Македонија. Локалните производители заедно со туроператорите и угостителите треба заедно да работат на автентична гастрономска понуда. Таа понуда е атракција за се поголем број туристи гастрономади кои се љубопитни да ги спознаат автентичните вкусови на регионите. Гастрономијата е еден од основните сегменти во туристичката понуда, кои можам да оценам, за жал, Охрид недоволно ги презентира како свој идентитет на градот и на самиот регион, бидејќи охридската гастрономија е презентирана преку интернационални специјалитети и брза храна, што за жал не е доволно како сегмент развиено во понудата на локалните агенции и угостители со цел да биде тој пакет на туристичка понуда комплетен. Мора да се преземат вистински стратешки мерки со цел да се зајакне промоцијата на локалната храна, смета професорката Ангела Василевска од Факултетот за туризам и угостителство од Охрид. Она што како знаење и искуство во гастрономијата се акумулирало од нашите баби, да го подготвуваме и презентираме како наш културен идентитет. Тоа е важно што повеќе сега да работиме на промоција на таа локална и значење на локалната храна, значи од една страна како сегмент за јакнење или инструмент за јакнење на локалниот развој, а друга страна формирање на конкурентна предност со презентација на нашиот идентитет. Нели? А тоа значи дека ние не треба, например, ако имаме охридска торта, во која што ќе ставиме цреша од озгора, значи тоа треба да го презентираме на најдобар начин. Таа презентација треба да биде многу умешна за да направиме на додадена вредност и да го убедиме туристот дека навистина конзумира нешто што е специфично и што може да го консумира само овде и никаде на друго место во светот. Slow Food во престојниот период преку формирање на локалниот огранок во Охрид со неколку мали ресторани ќе работи на креирање автентични менија преку кои ќе се презентираат охридските производи и специјалитети. Понудата од типот на скара, тестенини и пица не може да се промени преку ноќ. Потребно е да се работи на едукација и на готвачите и на угостителите. Се надевам дека во следните 2-3 години ќе креираме една поинаква перцепција за охридската гастрономија и ќе понудиме една гастрономска понуда која ќе биде покрај прекрасното езеро, ќе биде и мамка за се повеќе туристи. Slow Food Македонија подолг период го истражува охридското подрачје и производите кои ги дава како генетски ресурси.
Од таму велат дека на вистина Охрид има што да понуди во поглед на автохтоните сорти и локалните традиции за подготовка на храна. Охридската цреша веќе го доби сертификатот за заштитено географско потекло. Охридското бело и црно грозје треба да влезат во процес на заштита. Од традиционалните рецепти кои Охрид ги има во изобилие, од Slow Food Македонија велат дека гмлезето, охридскиот геврек, охридскиот чомлек и макалото треба редовно да бидат на менијата и зависно од сезоните да се нудат во угостителските објекти. Од стратегија на СДСМ за туризам и спорт гледаме само негрижа за спортските терени кои се препуштени на забот на времето, обраснати со трева и крајно недостапни за било каква активност, обвини од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Директорката на јавното предпријатие Билјанини извори демантира. Колкава е грижата за спортот и спортските терени на актуелната локална власт покажуваат спортските игралишта и терени во СРЦ Билјанини извори. Лошата слика која што ја гледаме никој не го остава рамнодушен, а самата власт на СДСМ треба да се срами, обвинуваат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Наместо спортски терени полни со деца и младинци, тие пропаѓаат поради негрижа. ВМРО-ДПМН изгради игралишта и терени по светски стандарди, а денес, за жал, овие игралишта се обраснати во трева и апсолутно никој не се грижи за нивното одржување. Секој викенд се одржуваат надпревари на кои учествуваат деца од сите градови во земјава, со кои доаѓаат и нивните родители, кои за жал не можат да пристапат до терените и да ги гледаат затоа што се спречени од високите треви и трња. СДСМ без компас инертно ги следи стапките на своите неинвентивни докажани неработници и луѓе кои никогаш не се грижеле за интересите на младите и спортот, велат од ВМРО-ДПМН. Тие јавно ја повикуваат директорката на јавното предпријатие Билјанини извори, Гордана Јовановска, да се заложи за итно решавање на овој проблем кој е сликата за Охрид. Директорката Јовановска ги демантира обвинувањата. Таа потенцира дека игралиштата ги граделе државните институции, а не Обштинската ВМРО со тогашната локална власт. А она што локалната власт на ВМРО-ДПМН е требало да го направи како изградба на помошни простории, соблекувални, санитарни јазли, осветлување и слично, ништо не е направено. Нема чешма ниту за вода за пиење, ниту за техничка вода за вадење на теренот, затоа овој простор бил оставен таков каков што е, вели Јовановска. Ве подсетувам дека се поминати само 6 месеци од моето доаѓање на функција и ви кажувам дека за брзо време ова ќе биде средено хортикултурно, како што му доликува и затоа што ќе бидите благовремено известени за да видите дека кога се сака и се може. За 6 месеци од како седнав на директорското столче, јас и мојот тим во кој се сите вработени, направивме толку колку вие за цел ваш мандат што не направивте за јавното предпријатие Билјанини извори. Директорката на јавното предпријатие Билјанини извори вели дека во најскоро време планираат да донесат вода на теренот, бидејќи во близина имало извор со жива вода и овој простор, за кој обвинуваат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, ќе биде среден. Позитивните вибрации на Баскерфест и оваа година ќе се почувствуваат во Охрид. Во петок и сабота охриѓани ќе имаат можност да ги проследат атрактивните баскер артисти, како и музичарите кои што се дел од театарот на отворено. Баскерфест, или како што популарно го нарекуваат театар на отворено, кој што во петок и сабота ќе се одвива низ Охридската чаршија и градскиот плоштад, е одлична можност за интерактивна забава за секоја возраст. Козани и Венди доаѓаат од Аргентина и Италија, а нивниот циркус е на вистина адреналинско доживување. Диого Алварес е магионичар кој доаѓа од Бразил, а во Охрид ќе го изведе своето шоу со илузии и магични трикови на кои никој не останува рамнодушен. Ферца од Аргентина е кловн и акробат кој со сигурност ќе ги развесели најмладите. Джина циркус ќе танцува со оган. Хиро Сан доаѓа од далечната Јапонија, а неговото улично шоу е вистинска атракција. Комбинација од боречки вештини, неколку интересни трикови и акробации. Оде Зуле е баскер бенд од Шпанија, чија што музика може да се окарактеризира како мешавина од шпанскиот фолклор со скапанк. Звучат одлично, а нивниот енергичен настап е аудиовизуелен перформанс во кој има вклучено и цртање, кловнови и жонглирање. Во продолжение проследете ги вестите од светот.
Рускиот председател Владимир Путин на редовната годишна програма наречена директна линија денеска одговара на прашање од граѓаните. Според службата задолжена за организација, до вчера на пладне по московско време за председателот пристигнале повеќе од 1 милион 385.000 прашања. Првото прашање што водителот на настанот му го поставил на Путин се однесувало на сивата економија, на што рускиот председател изјавил дека Русија се движи кон стабилната бела боја. Одговорот на Путин на прашање за Трета светска војна гласел: «Јас не знам како вид оружје ќе доведе до избувнување на Трета светска војна, но четвртата би се водела со палки и камења», рекол Путин и додал дека таква војна би имала разурнувачки ефект за човештвото. Свеста дека нова светска војна може да значи крај на цивилизацијата мора да не држи подалеку од глобален конфликт, рекол Путин. Некои од прашањата се однесувале и на транспортната комуникација со Крим, за состанокот со Доналд Трамп, ситуацијата во однос на новинарот Аркадеј Бабченко, а во однос на подобрување на односите со Западот, рускиот председател нагласил дека притисоците врз неговата земја ќе престанат кога западните земји ќе сватат дека тоа е контрапродуктивно. Голем пожар веќе три дена беснее во зоната на Чернобил на површина од 1,5 хектар, соопштија од Украинската Државна служба за вонредни ситуации. Нивото на радиација во Чернобил и индустријските локалитети во близина на нуклеарната електрана и натаму се во безбедносните граници, стои во соопштението на Украинската Државна служба. Најпрво се запалила сувата трева, а потоа веднаш пожарот се проширил кон шумата во областа на Чернобил. Главниот пожар бил регистриран во близина на складиштето за искористено нуклеарно гориво. Пожарникарите со сите сили веќе три дена се обидуваат да ги стават огнените јазици под контрола. Прес службата на Украинската агенција за Чернобил соопштила дека контролниот систем за радиација бил ставен во мод за вонредни ситуации, што значи дека ситуацијата на вистина е алармантна и пожарот може да предизвика нова катастрофа. Американскиот State Department повлекол уште најмалку двајца американци што се разболеле во Кина кога почнале да слушаат чудни звуци, пишува New York Times. До сега 24 дипломати и членови на нивните семејства кои работеле на Куба и една вработена во Кина забележале невообичаени симптоми на чудна болест, објави предходно State Departmentот. Нивните симптоми биле слични на оние од потрес на мозокот или помали мозочни оштетувања. Државниот секретар Майк Помпео објави сообштение во кое се вели дека уште не е утврдена точната природа на проблемот од кој страдаат американските дипломати, односно не се знае дали проблемите кај сите се предизвикани од исти причини. Во сообштението информираат дека State Departmentот формирал работна група со цел да се реши прашањето за необјаснетите здравствени инциденти на нивните дипломати. Официјална Камбера го повика основачот и извршен директор на Facebook Марк Цукерберг да даде објаснување во врска со најновиот скандал со доставување лични информации за корисниците на најмалку 4 кинески компании. Постои голема загрешеност дали Facebook го почитува неприкосновеното право на приватност. Ке барам Facebook да биде сослушан од нашите парламентарни комисии, изјавил австралискиот премиер, додавајќи дека на тие сослушувања би требало да се појави и самиот Цукерберг. Според последните информации, дел од компаниите со кои Facebook споделувал лични информации од корисниците на оваа социјална мрежа биле под посебен безбедносен надзор на американските безбедносни и разузнавачки агенции. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за денес. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.